Завршија градежните активности за асфалтирање улици во селата Прибачево, Мојанци, Грдовци, Долни Подлог, Горни Подлог и Тркање. Новоасфалтираните улици се со должина од 100 до 190 метри и сите се со ширина од 3 метри, со веќе изведена водоводна и фекална канализација. Изградбата на овие улици општината ја чинеше 2,6 милиони денари. Дополнително, на улици каде што не може да влезе механизација за асфалтирање, како што е случајот во селото Бели, ќе се врши бетонирање на улиците. Во рицко-планинските села, поради честите врнежи од дожд во изминатиов период, се врши пробивање и прочистување на патиштата. Покрај тековните градежни работи на двата крака на улиците Стамен Манов и на Вера Которка, наскоро се очекува да започне асфалтирање на улицата Новопроектирана 1 и реконструкцијата на дел од улицата Јени Фоча, и двете во Лесна индустрија. Во фаза на подготовка на тендерска документација е и изградбата на улицата Кресненско востание.